Преку култура и уметност во Основното училиште Лирија во Тетово се одбележа 3 декември, Меѓународниот ден на лицата со попреченост. Од училиштето велат дека во Лирија настава посетуваат 28 ученици со попреченост. Денеска сме тука поради настанот 3 декември, ден, Меѓународен ден на децата со посебни потреби. Ние во нашето училиште имаме 28 ученици со посебни потреби, поделени се во три групи, и тоа од прво до пето, од шесто до седмо оделение, осмо до девето оделение. Тука работат три наставници дефектолози. Организиравме еден театар, детски театар за децата. Имаше една точка со виолина за песна за децата. Децата за овој ден подготвиле и уметнички творби, кои ги изложија во училиштето. За таа цел им помогнале од Уметничката галерија Тетово. Нашата институција беше приклучена во еден проект поддржуван од Министерството за култура и која традиционално ќе се организира секоја година со децата со посебни потреби, така што нашата институција веќе месец, месец и пол работеше со овие деца и сите уметници што се ангажирани во Уметничка галерија Тетово, го организиравме овој воркшоп и заедно со дефектолозите, со сите психолози што се ангажирани за овие деца, заедно работевме на една уметничка работилница, со што покажавме дека и овие деца можат да бидат уметници. Ово училиште традиционално секоја година го одбележува овој важен датум со пригодна манифестација.